Домот на културата продолжува со своите активности. Во сферата на аудиовизуелната уметност вечерва имаме можност да приступуваме на отварање на една велелепна изложба, а со тоа и Кавадарци покажува дека е град на млади таленти, град на уметници, град на културата. Вечерва младата уметница Сонја Ставрова се представува со своето творештво, дела кои што ги подготви за нејзиниот магистарски труд. Сакам да ја заблагодарам на Сонја што ни донесе вака убава и бројна публика на дружење вечерва по повод нејзината изложба. И ќе бидам краток, јасен и практичен. Ние како креативна, млада личност од нашиот град, едноставно ја договоривме, ја безициравме по наше веднаш после Скопје. Значи, истиот овој проект беше поставен на 6 мај, пред неполни месец дена, во Скопје, во мала станица, и ние уште неколку дена пред отварањето официјално во Скопје договоривме да ете биде наша гостинка и тој исти проект го видиме ние овде од прва рака во нејзиниот град. Инаку се работи за проект насловен како цензура. Што би кажал јас прво за Сонја, а после за проектот вака. Сонја Ставрова е дипломирана на правниот факултет во Скопје, а во своето уметничко творештво фотографијата ја користи како медиум преку кој истражува општествени теми и актуелни, глобални и локални случувања. Инаку, оваа изложба на фотографии под наслов Цензура е нејзин магистерски труд на катедрата по фотографија на Факултетот за аудиовизуелна уметност ЕФТА во класата на професор Роберт Јанкуловски и доцент Елена Бојаджиева. Значи, една добра паралела вака, правниот факултет и овие уметнички афинитети, доволно говори за еден млад креативен човек кој што сака да се изрази, а темата која што ќе ја допрем преку две дела, баш овие централно. Зад мене тука едното е насловено како пропаганда, а другото заташкување. Сега имаме хоризонти отворени, затворени, видици. Значи, се работи за нејзини уметнички експресии околу размислувањето, слобода на говор, основни фундаментални човечки права, слобода на мислење, на слободно изразување и така натаму, и така натаму. Ќе го видиме тоа вечерва преку делата и Сонја е тука да се дружиме со нејзините дела и ја прогласувам изложбата за отворена официјално. Фала што дојдовте во Вокал број и сакам да ви се заблагодарам, посебно на мојата фамилија, за огромната поддршка што ми ја дава и особено благодарност до мојот дедо што немам пропуштено до сега ни една изложба.